Добре дојдовте денес на закажаниот состанок, на закажаното разликување за животот, размислување за судбината, за лайф коучингот, за тоа што ве прави среќни. На почетокот, сакам само да кажам дека го одржав своето ватување и се обидов да почнам во 1 час и 11 минути по америчко време, односно во 7 и 11 по македонско. Се појавија известни причини зошто не можевме тоа да го направиме навреме, но овој пат, еве сега ќе видиме што можеме да направиме во врска со вашите пораки, а можеме да направиме толку многу, можете да направите толку многу сами, само ако се подсетите и се вратите на изворот, кој сте, зошто сте дојдени овдека и која е вашата животна цел. Оно што на почетокот сите го знаевме, беше дека го разбравме од средината и од луѓето околу нас дека животот е тежок, дека се е проблематично и дека решавањето на проблемите во животот се всушност самиот живот. Поучени од тоа верување, наследено, стекнато, од училиште, образование, средина, околина, родители, дури не е важно од што, може би политичките системи во кои што вие живеете, може би обкружувањето, може би луѓето со кои се среќавате, сите тие ги изградиле вашите верувања, вашите вредностни системи, според кои понатаму се стремите и чекорите во животот. Прашањата за кои сакам заедно да разговараме и заедно да ги пронајдеме одговорите на истите, сакам да потекнат од вас. Токму и затоа беше оваа иницијатива да ве повикам да поставувате прашања, да зборуваме за нив, да одговараме на нив, да ги добиете на полесен начин одговорите на сите оние заблуди, стигми, неискажани работи, кои не сте можели да прашате некаде, не сте знаели каде да прашате, или сте немале доволно финансиски средства за да ги добиете одговорите. Овде сум на располагање на сите мои пријатели и непријатели, ако постојат такви, кои сум ги привлекла во својот живот, на свесен или несвесен начин, кои сега се обидувам да ви помогнам да ги промените. Гледам на линија, имаме неколку гледачи. Мило ми е и ви благодарам за поставените прашања. Првото прашање беше како можеме да ги смениме верувањата што ни се наметнати. Одлично размислување. Чекор понатаму за тоа. Кога знаете дека верувањата ви се наметнати, прашањето што треба веднаш да си го поставите самите себе си е кога веќе се наметнати, зошто ги прифаќате како своји? Ако сте свесни дека тоа не се ваши верувања, тогаш вие дозволувате да имаат ефект во вашите реакции во животот. Значи, одговорот е многу јасен. Можете да ги промените вашите верувања. Кога веќе зборуваме за тоа што можете да промените и што не можете. Во денешниот современ свет можете да најдете многу продавачи на магла, продавачи на среќа, продавање на скала на некакви вредности, кои што се изградени пак врз основа на нечии верувања во однос на тоа што е исправно, а што погрешно, што треба да се направи, а што не смееме да направиме, каде се нашите граници, кои се нашите лимити, кој не лимитира и зошто се лимитират. Ако можете да го препознаете ова во себе, тогаш ќе можете да ги промените и собствените верувања. Оно што јас го знам од моето лично искуство и од работата со моите клиенти, е дека верувањата нема да се променат ако не се промените себе си. А за да знаете како се менувате себе си, тогаш треба добро пред се да се запознаете себе си. Првото и основно прашање е, дали сте подготвени да се соочите и да се запознаете себе си? На почетокот за оние кои што не ме знаат или барем малку ме знаат, јас сум Вишња Дурацовска, дипломиран професор по одделенска настава, формално образование, сертифициран тренер за животни вештини, NLP практичар, неуролингвистичко програмирање, во неколкуте следни видеа ќе ги објасниме сите овие работи, спиритуален и билдер коуч, и за сите оние што веќе ме познаваат, пријател од доверба,
и секогаш расположена за помощ. Значи, се враќаме на основата. Која сум јас? Во моето представување ги искористив класичните и едноставни одговори. Јас сум Вишња Дурацовска. И не знам дали забележевте или не, мојата рака отиде на делот кој што го покажува моето срце, мојата душа. Ви благодарам на лајковите и на срцињата кои што ги испраќате. Што значи дека, кога велам јас сум, иако се сметаме за разумни суштества, дали сте забележале воопшто некој да покаже на својата глава и на својот мозок и да рече јас сум? Значи, она што е вредно, она што го посетуваме, она што сме вистина, она што јас сум, на прашањето кој сум јас, се наоѓа овде, а тоа е душата и срцето. Мозокот е само орган кој потоа ставен во акција, кога поинако го нарекуваме ум, ни овозможува да живееме, да овозможуваме други способности да излезат на виделина и да ги поделиме со другите. Едно прашање кое ми беше поставено во приватни пораки гласеше: што е тоа што те натера да правиш видеа? Е, сега ќе ви кажам. Поучено од искуството на една клиентка, ме праша и ми рече вака: ако мене ме учиш дека она што ми е дарба за моите способности, треба да најдам храброст во себе и да го представам пред светот како би му помогнала и би го направила подобро место на живење, моето прашање за тебе, Вишња, како мој ментор е: зошто ти не го направиш со тоа што го знаеш и не го поделиш со луѓето? Зарем не си помислила на колку луѓе можеш да им помогнеш? Е сега, како одговор на тоа што е Thanksgiving, зошто се слави, бидејќи историскиот дел не е мој фокус на работа, туку она што луѓето ги прави среќни и она и домен во кој што јас можам да помогнам, сакав овие видеа да ги поделам со вас, за да можете пред се, без многу финансиски средства, да воспоставите контакт со себе си, да се научите кои сте, да се разберете какви сте, а не какви другите очекуваат да бидете, да се вратите на своето изворно јас, онака како што Бог ве создал, со сите ваши способности, знаења, умеења и слични активности по кои се разликуваме од другите луѓе, истите тие да ги примениме и функционално да ги искористиме за свое добро, доброто на околината околу нас и воопшто доброто на човештвото. Значи, кога реков јас сум Вишња Дурацовска, веднаш потоа ќе ја ставам и негацијата. Јас сум Вишња Дурацовска, а тоа е само мојата собствена именка по која луѓето ме препознаваат. Нити некој ме прашал дали сакам така да се викам, нити јас некаде специфично сум барала посебно одобрение или дозвола луѓето околу мене како треба да ме викаат. Значи, јас не сум само моето име и презиме. Да, јас работев како учителка, но учителка беше само мојата професија. Јас сум професор по одделенска настава. И тоа е точно. Но тоа не е целосниот одговор на тоа која сум јас. Ако одиме малку под лавок, ќе ги тргнеме многу-многу слоеви за кои наизглед не сме свесни. И токму заради тоа што несвесното доминира во нашиот живот, ние имаме најчесто проблеми со тоа како да се соочиме со проблемите, или популарно како што ја сакам да речам, предизвиците во животот, и како да ги надминеме за да останеме среќни. Едно од прашањето што се наметна во вашите инбокс пораки, и ова сакам да го нагласам, голем дел од вас се јавија со инбокс прашања и посака да останат анонимни. Ве молам, бидете слободни. Немојте да се плашите дека вашите лични податоци и вашите лични приказни ќе бидат презентирани во јавноста. Ова е мојата приказна, мој начин на видување. Може да ви се допаѓа, може да искористите нешто од тоа, може да го промените каналот и фреквенцијата и да гледате нешто друго ако не се согласувате со тоа. Значи, она што сакам сега да го кажаме, дозволете си со еден дел од мозокот да бидете свој. Дозволете си да можете да ги разочарате другите околу вас кои не веруваат во вас. Дозволете си самите себе си да се вратите на изворот од каде што сте зачнати, родени, порастени, воспитани, стекнати способности и
да го вратите тоа што сте го научиле во животот на сите други околу вас, а знаете дека може да им биде од корист. Нема поголем благослов кога гледаш од другата страна насмеани и весели лица кои се одраз на твојата работа со нив и нивното работење на самите себе си. Често пати се поставува прашањето како клучно во оваа професија, посебно на тие балкански простори, за лайф коучингот или тренерот за животни вештини. И на почетокот се појавуваа луѓе со прашања: извини, а што знаеш ти повеќе од мене и можеш да ми помогнеш? Одговорот е едноставен. Не знам повеќе од многу мина од вас. Може би не сум најдобрата готвачка во кујна. Може би не знам најубаво да се нашминкам. Може би немам најдобра душа, но ве прашувам, кој тоа споредува? Јас лично сметам дека не треба да се ставам на скала на споредби. Се што Бог создал, се што универзумот, Вселената, виша интелигенција или без разлика како вие се обраќате и во што верувате, се однесува само на тоа како вие ги восприемате информациите од светот. Ево зошто. На една иста ситуација, различни луѓе реагираат различно. И ние сите, зависно од степенот каде ние се наоѓаме на таа емоционална скала, на кое ниво сме, имаме способности на таков начин да се рефлектираме врз другите и да ставаме етикети колку некој е попаметен, поглуп или не знам што уште. Едно е јасно и едноставно. Нема потреба од споредување. Ние сме само едно малечко парче од мозаикот што се вика универзум. Со секој дел од вас, со секој присуство ваше, значи не со некоја посебна акција, туку со самото ваше живеење и битисување, вие допренесувате Вселената, универзумот, космосот, животот да биде ваков како што е. И тоа е сосем доволна причина да бидете среќни и да бидете задоволни со себе си. Но кога зборуваме за среќата, може би ќе бидам малку сеа феминистички расположена, но станува збор за тоа дека посебно жените секогаш ја одлагаат среќата. Например, додека сме малечки, восприемаме секакви информации, ги преточуваме во нашата личност, во вид на верувања, ставови, ги дефинираме, се поистоветуваме со некои наши учители, се стремиме кон нешто. Почетокот започнува со училиштето и оно што ни го наметнале наставниците кои ги среќаваме таму. Јас бев наставник 20 години и одлично искуство можам да кажам дека пресрезна сум што бев таков наставник како што бев. Може би понекогаш. Тоа не беше во склопот со желбите на директорите, инспекторите кои доаѓаа во нашите училишта. Но, од реакциите на моите ученици со кои ден денес контактирам, ќе имате можност да прочитате коментар на една моја ученичка на предходната моја најава и видео, сватив дека работата како учителка сум ја работела одлично. А знаете зошто? Понекогаш треба да го следите својот внатрешен глас, вашата интуиција. Не програмите, наставните програми, курикулуми, наставни единици, цели и задачи кои што ви ги дало Министерството за образование. Бидејќи, кога зборуваме за функционалност на знаењата на учениците, ние зборуваме како тие треба понатаму да се снајдат во животот. Како тие треба да одат смело, исправено, да ги решаваат предизвиците пред нив, да можат да се соочат со нив. Кому од вас како возрастни луѓе му е потребно да ги знае податоците по географија, колку се произвело жито, не знам, например, во Африка или во Јужна Америка? Тргнувајќи од тука, ве молам, колеги и колешки, професори, ви благодарам, Гордана, ја гледам дека е тука, Атанасова, Анастасова, ти благодарам што се приклучи на видеоло и верувам, пошто те познавам, дека ќе се согласи со ова што ќе го кажам. Премногу децата ги ставаме во некој си просек, аверич, и се што не е просек е или талентирано, или дете со посебни потреби, најблаго кажам. Ве молам, никој од нас не е просечен. Нити ние, нити нашите ученици. Просечноста е само ниво на размислување, кое што ние во нашиот систем на живеење сме си го наметнале, прифатиле
и живееме според тоа. Доколку сакате да изградите некаков олимписки првак, зборувам за тренери, бидејќи мојот сопруг е тренер и спортот ми е релативно многу близок, ве прашувам дали можете од едно исто дете да направите да биде олимписки шампион во 5 различни дисциплини ве молам. Тој може да биде олимписки првенец, но само во една особина. Не може да биде и атлетичар, и кајакар, и гимнастичар, и да биде победник во фрлање на ѓуле. Ете, тоа е таа разлика и тој перфекционизам за кој јас зборувам. Сите сме перфектни на свој собствен начин. Но, понекогаш се плашиме да излеземе од таа група, од тој просек, и да се обидиме да направиме нешто ново. Популарно во современата позитивна психологија, тоа се вика излегување од зоната на комфорот. Е, сеја ве прашувам, ако е зона на комфорот, и ако ни е убаво да живееме таму, зошто треба да излеземе? Тоа значи дека зоната на комфорот е состојба само во определено ниво. И тие зони на комфорот растат, се надоградуваат, се менуваат. Тоа ни овозможува. Ние да одиме напред во својот прво личен развој, а потоа професионален, здравствен и сите аспекти на живење. Ти благодарам, Сирма, на јавувањето. Од тука тргнато, значи, немојте да бидете задоволни да живеете во зоната на комфорот. Што значи зона на комфорот? Че ги исполнам очекувањата на луѓето околу мене. Да, ќе завршам училиште, ќе се омажам, ќе имам деца, ќе бидам добра мајка, ќе заработувам нормално и добро. И сега се наметнува еднаш прашање. Што е нормално и што е добро? За некога е нормално да може да преживе од први до први и да нема ништо да му остане на страна, за да може да си приушти некои други благодети за кои сонувал, сака да ги оствари, чезнел, ги има како желби. За некој е доволно само доволно храна на трпеза. За некој не е доволно нити прекрасна куќа и замок. За некој дури и собствен остров е премалку. Значи, кога зборуваме за тоа, нашите апетити се секогаш поголеми и поголеми. И ние ги ловиме, а времето и оно што се вика живот тече. Единствено што не можеме да заработиме и да сопреме е времето. Затоа размислете како го користите вашето време. Дали вашето време го користите функционално, за да ги задоволите своите желби, за да ги остварите своите цели, или под животот се движите автоматски, следејќи ги патиштата кои што некој друг ви ги наметнува. Кога зборувам некој друг, жалам што може би ќе бидам и директна за некој, може би овај ќе ги погоди, но патот на личен раст и развој не е лесен, и честопати се случува да пронајдете нешто во себе заради кое ќе почувствувате потреба да се исплачите, ќе почувствувате еуфорија и да бидете среќни. Она што треба да сватите е дека не треба да живеете нити во минатото, нити во иднината. Живејте сега. И знам дека ова ќе ви личи како некоја излитена фраза што сте ја прочитале во многу книги. Но ево со следниве две реченици да го објасниме тоа што значи да се живее сега. Да се живее сега всушност значи да не планирате ништо во иднина? Не, не е така. Да го заборавите минатото? Тоа само во книги. Само на хартија може да се случи. Никој не може да го заборави минатото. Да живеете сега значи да можете да ги одвоите оние моменти во минатото што ве направиле среќни. Да се задржите на тоа ниво на вибрација на среќа, задоволство, исполнетост и од тоа ниво на среќа, задоволство и исполнетост да преземете нови акции за нови доживувања во иднина и за остварување на нови планови. Живеењето во зоната на комфорот ќе ви овозможи затворање во вашата кутија. Затворени се чувствувате безбедни и тогаш не можете да бидете креативни. Да живеете во зоната на комфорот значи да преживувате. Погледнете ја листата, например, на најбогатите луѓе. Колку од нив имаат завршено високо формално образование? Многу малку во процент, а сите остварили милиони. И да не се разбереме погрешно,
јас не сум против формалното образование. Туку се залагам исклучиво за доживотно учење и вложување постојано во самите себе си. Она што треба да престанеме, да престанете да се доближувате да бидете во некаква група. И не е важно дали таа група ќе се однесува на политика, економија, образование, здружување. Вие бидете членови на сите тие, членувам и јас, но никогаш не заборавете дека треба да бидете свои, дека секогаш треба да бидете автентични на себе си. Гледам прашање како е најлесно да се излезе од зоната на комфорот. Излегувањето од зоната на комфорот е прво прашање на избор. Колку сте подготвени? Дали сакате да излезете од зоната на комфорот? Кој тоа сака да излезе од зоната на комфорот? И зошто сакате да излезете од зоната на комфорот? Познато е дека нити еден ветер не може да ви помогне ако не знаете каде патувате. Е, јас сеа би додала уште нешто. Нити еден ветер нема да ви помогне да стигнете таму каде што сакате ако не знаете каде сте. Значи, почетокот на излегувањето од таа зона на комфорот е да откриете кој сте, што сте, какви сте, што во себе сте наследиле како верувања, што користите како дефиниции, од дефинициите произлегуваат ставови, а ставовите ги диктираат вашите навики. Вашите навики се вашиот карактер, а вашиот карактер ги обликува вашите цели кои што сега ги имате во животот и според кои се движите. Местото каде што сега се наоѓате не е ништо друго, туку последица на вашите претходни верувања, претходни размислувања и претходни акции. И токму кога велам, бидете овде и сега, тоа значи просто и едноставно. Бидете во мир со себе си. Обидете се прво да ги средите своите чувства. Благодарам, гледам Ангелина ни е тука. Поздрав, Ангелина. Дека треба да ги средите своите чувства. А тоа значи дека своето физичко тело, своето емоционално тело и својот спиритуален дух мораат секогаш да бидат во хармонија. Секогаш кога имате разидување помеѓу вашето физичко тело, емоциите и спиритуалниот дух, мора да има несогласување и тогаш настануваат оние фрустрации, проблеми, заболувања и слично. Она каде што треба вие да делувате, не можеме да ги промениме временските услови надвор. Во моментов, овде кај мене во Нью Джерси врне, маденов е прекрасен. Знам дека некој му е користил овај дошло. Значи, не можам да ја променам во моментов местото каде што живеам. Не можам да променам толку многу работи кои не зависат од мене. Ама, можам да го променам каналот на телевизијата. Можам да ја сменам фреквенцијата која што ме носи, која што ме влече надолу, да се чувствам како жртва, на фреквенција каде што можам да бидам барем за момент нормална, своја и исполнета со мир. Не можете да чувствувате вина, да сте виновни за нешто, да го чувствувате тоа како вина, на степен на вина, и да варате да сте успешни. Вината има една фреквенција, а успехот нешто сосема друго. Вие мора да се научите да како да се искачите до местото каде што ќе можете да ги поврзите двете особини. Билјана прашува, а зошто јас не можам да го гледам видеото? Билјана, јас не знам да ти одговорам на ова прашање, бидејќи кај мене покажува дека се е во ред и дека видеото тече во живо. Ве молам, ако има некој други што ме гледа и што ме следи, да потврди дека се гледаме и дека се слушаме. Ако не, Билјана, ќе можеш да го видеш ова видео закачено на мојот Facebook профил и наскоро за 2-3 дена на мојот нов YouTube канал. Во меѓувреме можете да влезите на мојата вебсайт, на мојот вебсайт кој се уште е во изработка, ама има прекрасни текстови. Ќе можете да го прочитате тоа, ќе можете да пронајдете дело да одговорите и ќе можете да си помогнете себе си. Нормално, јас сум секогаш тука за консултација, тука сум за помош. Тука сум да ви помогнам во се она што вас ви значи поддршка. И кога зборуваме за помош и поддршка,
благодарам за срцињата и јавувањата. Поддршката ни е потребна на секој од нас. Постоеше едно верување од една клиентка од Австралија која на почетокот ми рече вака: сите ме сметаат дека сум многу јак. Зареми мене ми треба помош? Ве молам, ако тоа им треба на луѓето кои што се наоѓаат на врвот, кои прават милиарди, на луѓето кои се наоѓаат во спиритуалниот свет на врвот и користат своите учители, своите гуру, како ментори, кој од нас е толку совршен да не мутри? И зар мислите дека и јас би имала оваа храброст да го снимам ова видео сега, ако пред себе немав такви примери? Ако не одев на тие семинари, ако не го запишев тоа како училиште, ако не пробав да медитирам или да се молам и слично, неизбежен е патот на успехот без тие. Еве, гледам дека некои се приклучија и дека потврдија дека видеото оди во живот. Жалам, Билјана, мислам дека ќе се најде некакво решение за техничките проблеми, после изгледа се само кај тебе. Оно што треба да менувате, да промените било што во вашиот живот. Кога велам било што, се однесува на било каква навика и движење поразлично од вчера. Пред да почне видеото, разговарав со една пријателка и ми рече вака: јас не знам дека времето преминува. Веќе 3 години работам иста работа, доживеам истиот начин на живот и сега наместо толку имам 3 години помалку. Сега сакам да ве натерам малку само да размислите. Запрашајте се себе си. Дали го живеете животот во текот на една година 365 дена, различни еден од друг, со други активности, со некакви промени кои што ги внесувате и слично, или 365 пати го повторувате истиот начин на живот? И ако 365 пати сте го повториле тој начин на живот, тоа значи дека не сте живееле. Вашиот живот бил вклучен на така наречениот автоматски пилот, кај што самиот себе си се тече, а вие играте некаква споредна улога во нечи филм, каде што некој друг е главен лик. Прашајте се себе си. Сакате ли вие да видите главниот артист во вашиот живот? Кој го креира вашиот живот? Од кого зависи тоа? И ве молам, немојте да останете на она исто ниво на обвинување. Владата, председателот, државата, политиката, економијата, семејството, заради децата не можам сега, сите тоа се, како што јас ги нарекувам, бели лаги, или во психологија популарни, ајде се да не речам на англиски, ми треба време понекогаш околу преводот, тоа би било убици на вашите соништа. Кој ги убива вашите соништа? Знаете кој е број еден на листата? Земете го гледалото и ќе го видите одговорот. Токму вие. Немањето храброст да се соочите со себе си. Немањето храброст да излезите од зоната на комфорот. Излезете од зоната на комфорот. Испитувајте околу вас. Проверете прво во вас кои се вашите вредностни системи. Кој е тој систем што ви треба или систем на вредност кој што ви пречи. Исфрлете ги сите неискористени и погрешни верувања. Знам дека малку ќе ви звучи абстрактно, ако сега го почнувате вашиот пат на личен раст и развој. Ама само ќе подсетам. Колку пати сте слушнале во животот дека многу арно не е наарно? Или, например, од стилот дека парите ги расипуваат луѓето? Или подобро сиромав и поштен? Кој е тој што ги прави тие лимити? Дека кога бараме нешто пред Бога, пред нашите светци, пред Вселената, пред универзумот, пред самиот себе си, ако сте атеиста, го диктира ова. Застанете за миг и проверете дали вие навистина не заслужувате повеќе од она што го имате. Ние секогаш добиваме она ниво, на чие ниво на вибрации сме. Едно видео ќе посветиме само на тоа каде се наоѓаме со своите вибрации. Но сега само за да го привлечам вашето внимание и за да ја разбудам вашата радозност, ќе спомнам само еден пример.
Не знам како размислувате, ама еве едно прашање за сите кои што ме гледаат во моментот. Што мислите? Кое чувство е најнегативното чувство што воопшто сте го почувствувале вие или сте го виделе кај некој друг како реакција? Ајде на 2-3 минути. Прашањето не е многу тешко. Едноставно понудете само неколку одговори и ќе видиме. За да го доближам, нека биде тоа. Сите знаеме дека љубомората е негативно чувство, гневот е негативно, ние го нарекуваме негативно, всушност емоциите не може да бидат ни позитивни ни негативни, тоа го знаете сигурно, но заради тоа како ние ги доживуваме и како ние реагираме на нив, имаме способност да ги делиме на позитивни и негативни. На таа скала се наоѓа гнев, омраза, љубомора, рековме, во негативни чувства, сожалување, жртва, откажување, така е, Стефан, откажуваме многу работи. Имаме посебна техника и еден посебен третман за тоа како да го надминеме откажувањето и можеме за тоа да зборуваме посебно. Потоа, како да ја надминеме жалта, кога нешто губиме во животот, тогаш имаме трагични последици по здравјето најчесто. Не заради тоа што жалта како жал можеме да ја претвориме во нешто позитивно, тоа што се изгубило и често пати знаеме дека не може да се врати. Она што треба да разговараме и да размислуваме е што можеме да промениме во врска со тоа. Дали вреди да ја трошите вашата енергија и да се грижите за нешто што не можете да го промените? Тоа се однесува на ситуација кога се губи некој ближен или, ајде сега да бидеме малку поведри, дури и на ситуација кај што имаме смена на годишни времиња. Например, јас сакам пролет, сакам цвет, сакам птица да слушнам, го сакам тоа годишно време. Но јас немам можност да ги менам сезоните. Сите 4 сезони ќе поминуваат една по друга без разлика дали јас тоа сакам или не. Она што ми преостанува и она што имам изборе, во секој од тие сезони, пролет, лето, есен или зима, да најдам нешто интересно. Нешто што ќе ме направи да видам среќна во тој период на животот додека трае тоа. Значи, ако сакате да го живеете животот со полни гради, прво и основно, престанете да ги отфрлате проблемите од себе си. Престанете да размислувате за тоа што другите луѓе мислат за вас. Престанете да размислувате за тоа како некој ќе го прифати ова видео. Јас и не размислувам за тоа. Мојата намера е чиста и јасна. Сакам да помогнам. Од вас зависи дали тоа ќе го искористите, дали тоа ќе го протолкувате како позитивно, дали ќе биде негативно според вашите размислувања. Но верувајте, тоа нема сега да допре до мене. Нема да ме повреди, бидејќи вредноста и вредностниот систем кој јас сум го изградила за себе, ми е доволен доказ дека ова што го работам е во ред. Дали вие можете сега да се замислите во таква ситуација? Пауза за размислување. Дали вие имате доволно храброст да промените нешто и да им кажете на другите околу вас дека безусловната љубов и прифаќање на луѓето околу вас значи прифаќање онакви какви што се, не онакви какви што вие очекувате да бидат. Вие не сте разочарани од вашиот шеф затоа што викал. Вие сте разочарани од себе си затоа што вие сметавте дека со вашиот однос кон вашата работа заслуживте тој да ви третира подобро. Значи, проблемот не е во него, проблемот е во вас. Како вие ги примате информациите од надворешниот свет и како вие реагирате на нив? Ние не можеме да седиме во стаклено звоно и да се заштитиме од сите негативни влијанија од надвор. Она што можеме да направиме е да ги примиме тие. Некои од тие совети ќе бидат добронамерни. Некои ќе доаѓаат од ниво на жртва. И вие не можете да очекувате од човек што се наоѓа на ниво на жртва и што кука за се и се што, да ја пофали вашата работа, да ве пофали вас,
Вейн Дайер во едно предавање многу јасно вели: ако земете лимон и ако го исцедите, што добивате? Сок од лимон. Земете портокал, исцедете го, значи ставете го под притисок, што ќе добиете? Сок од портокал. Земете човек, ставете го под притисок, значи под проблеми, било какви, љубовни, финансиски, врски, здравствени, тогаш ќе видите што ќе излезе од него. Ако во него има љубов, ќе протече љубов. Ако во него има гнев и омраза, ќе тече гнев и омраза. И аналогно на тоа, по законот на привлечност, како вибрираш, така привлекуваш, што е сосем нормално. Вибрацијата на гнев и омраза ќе повлече гнев и омраза. Вибрација љубов ќе привлече љубов. Значи, тука нема тајни. Гледам преплавени интернетот со книги «Света тајна», «Седум принципи на успех», «12 услови за среќа». Јас лично сакам да се играм со броеви. Ама, нити 7, нити 12, нити 99, нити 67 значат нешто посебно. Значи, како вие живеете, значи тоа како вие сте замислиле дека треба да биде вашиот живот, дека треба да биде вашата средина. И колку успешно успевате да се прилагодите на промените што ги имате. Луѓето сакаат да одат напред, ама многу тешко се откажуваат од некои работи, едноставно не сакаат да се менуваат. Може би за некого ова е болна вистина, но што ме вистина, мислам дека треба да се каже гласно. Немојте да очекувате дека ќе се промените ако стоите во зоната на удобност. Дозволете си да излезите од неа. Дозволете си да експериментирате. Дайте си шанс да пробате нешто ново и дури после цените дали е тоа во ред или не. Не можете со истите навики, со истиот начин на живот, со истиот начин на движење, со истиот круг пријатели со кои се среќавате да добивате поинакви резултати. Сосем нормално е дека ви требаат промени. Промените се необходни во животот и тие доаѓаат. Прашајте се себе си. Дали вака изгледавте кога имавте 5 години? 15? 25? За они кои имаат над 45 како мене? Прашајте се како изгледавте сега, како тогаш? Е, тогаш ве прашувам. Што е тоа заедничко кога имавте 5 години и сега кога имам над 45? Знаете што е заедничко? Спиритот, душата, се друго се менува. Секоја клетка на вашето тело има способност за менување. И тоа по природата, по правилата на природата, биолошки, анатомски, е потврдено секаде. Значи, ние живееме распнати помеѓу тоа што е исправно и што е погрешно. Што смеам и што не смеам. Одговорите на тоа, смеете да пробате се до моментот кога тоа нема да им биде штета на другите. Значи, менувајте. Менувајте кога станувате. Менувајте навики кога сте станале. Менувајте пат кога одите на работа. Обидете се да промените нешто во вашиот дом. Секоја промена, на било кое ниво, на било кој начин, е носи синџир на промени во сите други ваши аспекти на живење. И сега ќе се вратам на почетокот. Кој сум јас? Ако не знаете кој сте, пробајте да го добиете одговорот што не сте. Вие не сте вашето име, вие не сте вашето образование, вие не сте вашите функции во животот и релации што ги имате со луѓето. Само сна, само свекрва, само син, само мајка и само не знам што. Ние сме сето тоа, ама многу повеќе од тоа. Ако почнете да размислувате вака за себе си, и не е важно на која вера припаѓате, и во како го нарекувате, со кое име му се обраќате на вашиот Бог, универзум, вселена, виша интелигенција, или како се поинако, едно е јасно. Таа сила е универзална. И таа не е овде за да не плаши. Ние сме дел од неа. И ако сме дел од неа, бидете спокојни, секогаш да се обратите за помош. Значи, кога не знаете што да правите со себе си, кога имате премногу проблеми, предизвици, обврски што треба да ги направите,
Земете минути два. Застанете во мир. Одвојте си време за себе си. Запознајте се убаво. Открите се што сте. Проверете ги вашите верувања. Оние кои што се добри и кои што се од интерес на човештвото, на вашата околина, вам и на тие околу вас, задржете ги. А оние кои што мислите дека се погрешни, менувајте ги. Луѓе лесно се менуваат. Треба само желба. Треба само искрена желба и работа за тоа. Да работите на себе си. Не постои погрешен начин на работа на себе си. Yes, you are not just a name. I agree too. Се согласувам и јас дека не сме само име. Не сме само работа, не сме само професија, не сме ништо од тоа. Она што останува есенцијално во вас е, тоа сум јас. Јас сум она истиот спирит од кога паметам за себе си, кога имав 5 години и одев на училиште. Јас сум она вистински спирит, кога погрешив и знаев да се срамам од тоа. Јас сум онај вистински спирит што Бог го создал, кој сега зборува низ ова тело, што вие го именувате и го препознавате како вишња горацовска. Значи, само склопот, хармонијата, што може да се постигне помеѓу вашето физичко тело, вашиот емоционален статус внатре и вашиот спиритуален дух, ќе го даде единството и патоказот кон среќата. На крајот од сите желби што сте ги помислиле, не знам, да завршам факултет, да се вработам убаво, да имам прекрасна куќа, ако е од материјален аспект, или собствена звезда на небото во Вселената, не е битно кои се вашите апетити и каде одат, кои се вашите лимити, вашите граници, на тоа што се сакате да имате, што и да помислите, не е еднакво на среќата. И сите тоа го знаете. Само ве подсетувам. Дали многу пари значи да си среќен? Не. Познавам многу богати луѓе кои не се среќни. Дали убава работа значи да си среќен? О, имам премногу успешни бизнисмени кои што се наоѓаат на врвот, па не се среќни. Дали треба да си популарен за да си среќен? Да бидеш популарен и да си среќен? За многумина значи да. Но колкумина популарни познавате кои посегнале по својот живот затоа што се нашле во состојба на депресија и извршиле самоубиство. Значи и тоа не е поистоветување со среќата. Некој ми спомна дека сончевите денови влијаат на среќата. Последните истражувања што ги читав и се однесуваат за Финска, која во моментот важи за една од најсречните земји, луѓето живеат најмногу, луѓето кои живеат во Финска се најсречни во моментот во последниве 2-3 години. Ако ги проверите нивните сончеви денови, дури не се поклопуваат со тоа што претходно го тврде. Значи, број 1 на ниво на среќата, како треба да се биде среќен, е да се биде во мир со себе си. Ако можете да се ускладите, да се усогласите, да ги израмнате, или да вибрирате час на едната, час на другата, час на третата страна и да ги задоволите сите тие работи. Дури тогаш ќе бидите вистински среќни. Се друго е само излив на еуфорија. Купив убава куќа и таа еуфорија трае, не знам, 5 дена, 15 дена, 50 дена, толку. Брендирана гардероба, о да, додека се враќате од продавници и може би првото и второто излегување, потоа заборавате. Значи, ако вистина сакате да научите да ја чувствувате среќата, мора да научите да ја чувствувате среќата однатре. Немојте да ја барате во надворешни, преку надворешни форми, преку материјални. Вие не сте само материја. Вие сте многу повеќе од тоа. И не плашете се да експериментирате со различни техники. На почетокот наидував кај себе си на верувања кои што ми беа спротивни. Например, како православна христијанка е нормално да се помолиш. Но дали медитација е во ред? Размислете убаво. Што вас ви одговара? Дали ви одговараат NLP, неуролингвистичко програмирање, значи повторување на позитивни афирмации? Дали ви одговара визуелизација? Дали ќе правите
класична медитација или може би формална медитација додека го возите својот автомобил и одите на работа. Веќе воопшто не е битно. Тоа е само прашање на избор. Вие избирате. Вие избирате каде одите, со кого се дружите и немој да мислите дека тоа што го кажувате, што го повторувате секој ден, е беззначајно. Лично сметам дека голем процент од тоа како се чувствуваме, зависи од тоа како се изборувате со себе си. Еве ви задача. Експериментирајте. Ве молам, обидете се. Не мора да ме послушате и не треба да ми верувате. Нити јас не им верувам на моите учители додека не пробам. Неколку пати во денот, подсетувајте се, што размислувам сега? Земете листи хартија. Запишете го тоа што сте размислувале во моментот. Што е тоа што размислувате? Кои мисли сте? Ги имате. Дали размислувате за немаштија? Дали размислувате за болест? Дали размислувате за раскош? Дали размислувате за сиромаштија? Каде одат вашите мисли? Вратете се назад. Прочитајте го тоа што сте го напишале од претходниот ден. Следниот ден, кога некоја слична мисла ќе ви дојде на памет, бидете сигурни дека веднаш однатре ќе ви дојде и одговорот за тоа како да го надминете тој момент. Како да излезете од таа зона на незадоволство. Излезете од зоната на комфорот. Превземете нов чекор. Значи, овде не се работи за моја реклама. Не е битно дали ќе ја повикате вие вишња да ви помогне на тој, на вашиот пат, личен пат за личен развој. Имате толку многу слободни фри вебинари, семинари, онлайн вклучувања, еве ви цел месец можност да поставувате прашања. За се она што не знаете, да побарате посочување на литература за проблемот што вие го имате. Фала ти, Снежа, на тебе, на предкрасните желби. Случајно сега го прочитав твојот коментар. Ти благодарам. Се надевам дека одлична иницијатива и се надевам дека ви од другата страна што ме слушате ќе искористите оваа иницијатива. Нека не остане само на моето јавување. Бидете сигурни дека работата и вложувањето во себе си е единствената вистинска добра инвестиција. Зашто само ако себе си се научите да вибрирате од позитивни вибрации, можете да привлекувате позитивни чувства. Некои луѓе го имаат тоа спонтано, а на некои едноставно им треба малку помош и поддршка за да можат да се подпрат по тоа на себе си и да продолжат самостојно во животот. Ако имате некои прашања, би можеле да одговориме во следниве неколку минути, неколку директни прашања овде. На сите оние кои што во инбокс оставија прашања и сакаат да зборуваат, да се зборува за нивните проблеми, веќе се договоривме за разговори на Skype. Сите оние кои што сакаат да прочитаат нешто повеќе, можат да ме побараат и да прочитаат. Оние кои што ме познаваат, некои имале можности да видат како работам, кој е принципот на мојата работа. Сега само ќе повторам за оние кои што не знаат. Се однесува за холистички принцип на работа. Значи, ако нешто порано ме мачеше во минатото, беше каде јас припаѓам. Дали сум во областа на свесното или несвесното? Кој е тој што го движи мојот живот напред? И најчесто, само 5 или 3% од нив се одлуки на свесност. Свет друго е несвесност или животот тече по автопилот, вклучен на автопилот, така да ние мислиме дека немаме никакво влијание, а всушност сепак го креираме животот. Како да се надмине страф од успех? Одлично прашање, Снежана. Прво ти благодарам на прашањето. Луѓето кај нас на Балканот се преокупирани со прашање од видот се плашам од неуспех. Прашањето, како да се надмине страф од успех? Каква матрица имате во вашите верувања за тоа што е успех? И кои се вашите лимити? Што ќе се промени кога вие ќе бидете успешни? Пробајте да изанализирате самите за себе. Например, вак. Што ќе добиеш ако успееш? Дали ќе добиеш многу пари и се плашиш заради некое друго верување кое вели дека многу пари не носат добро? Наши балкански верувања, ќе речам, макар што ги има и на друго место во светот. Второто е,
Кога ќе бидеш успешна, стравот од успехот, дали се плашиш дека ќе загубиш некого околу тебе? Луѓето со кои сега се дружиш? Една од можностите е таа. Третиот начин на размислување. Што ќе се промени во твојот живот? Како ќе биде односот со твоите деца и со твоето семејство? Дали твојот успех ќе значи немање доволно време за дружење со семејството? Немање доволно време со пријателите? Зошто успехот се поистоветува со негативни вибрации, со негативни сензации кои што треба да ги осетите? Еве, например, успех. Да се биде успех значи да се има многу пари. Да се има многу пари. Најчесто, значи, го зборувам она што не сакам да го кажам, а морам да го кажам за да се одвоите од него и да сватите дека вие не сте тоа размислување. Вие имате можност да размислувате. Новица Јовчевски, да искористам оваа прилика и да си ја поздравам мојата прекрасна учителка. Браво! Фала Новица на јавувањето. Еве, ова се моите ученици. И гледате зашто сум горда и силна сега. Ти имаат смелост исто како и нивната учителка. Да се вклучат? Така, не сме се виделе многу одамна. Поздрав, Новица, се надевам дека ќе останеме во контакт и после ова видео. Остави ми твои податоци во инбокс. Ќе ми биде мило да се слушнеме и да гледам како ти напредуваш и како е сега. Браво! Значи, кога сме веќе кај успехот, што можете да направите со тоа што сте успешни? Запрашајте се себе си. Не што губите, туку што добивате со успехот? Што добивате ако имате многу пари? Што можете да направите со тие пари? Размислувајте во стилот. Можете да ги задоволите своите основни потреби. Тоа е во ред. Можете да задоволите потреби од членови од вашето семејство. Можете да му помогнете на група луѓе од вашето место на живење, од каде што потекнувате. Што друго можете да направите кога сте вие успешни? Значи, вашиот хуманитарен аспект од успехот. Немојте да застанувате ниво дека успешен сум само кога јас ќе имам, успешно сум само кога јас ќе бидам тоа што сонувам да бидам. Успешноста подразбира помагање на тие околу вас. Луѓе, веќе сме 21 век, длабоко навлезени. Доста со тоа зошто тој има, зошто тој направил, зошто тој добил на таков начин. Тоа е неговиот пат и неговата судбина. Одвојте се од тоа. Сватете дека тоа се само ваши размислувања кои ви ја цедат вашата позитивна енергија. Фокусирајте се на себе си. Што вие можете да направите со вашиот живот? Што во вашиот живот имате, што Бог ви го дал како дарба, како способност да го поделите со другите луѓе и да им помогнете да успеат во животот? Ете, тоа значи да се биде успешен, според мене. За некого е успех да има, не знам, 2 милиони на банк, но кога ќе ги добие тие 2 милиони, гледа дека тој успех не му е доволен, му требат уште 2 и уште 2 и уште 2 и стигнуваат до милиони и билиони. И се ве прашувам, размислувајте, дали се тие среќни? Може би и се, ако се друго име во хармонија. Но прифатете ни обшти законитости. Овдека на интернет е преплавено со тој закон на привлечност. Има толку многу други есенцијални закони, освен законот на привлечност, кога го почитувам, и мислам дека е во ред. Например, законот на кармата, законот на благодарноста. Сите тие се принципи кои треба да ги почитувам. Вие не сте само еден дел и еден сегмент. Вие сте дел од една голема слика, што се вика универзум. Тоа е како холограм. Ако одвоите едно парче од тој холограм, во него се содржани сите податоци од целиот универзум. И затоа, престанете да размислувате за себе како единка. Одвоени од сите. Да, одвоени сме со специфични карактеристики, способности, можности, знаења, дарби. Но не бидете себични да ги чувате тие дарби за себе. Не плашете се да поделите дел од она што го имате за без пари. Не очекувајте секогаш материјална награда за тоа што сте го добиле. Универзумот совршено функционира. И тој ќе најде начин како да се врати тоа назад. Понекогаш патиштата како ги добиваме тие работи назад, нам не ни се јасни. Но, Створителот на се видливо и невидливо,
што е многу постар и многу помудар од сите нас заедно. Го знае тоа. И затоа, обидете се да го искористите тоа. Обидете се да се доближите на изворот, да се споите со изворот. Затоа ви зборуваат и Ајнштајн, и Никола Тесла, и сите други научници. Некои поскумно добиваат на својата слава за тоа што го направиле. И престанете да размислувате негативно. Ве молам, во ова време, кога во Македонија владе, ајде да не речам така, предизборно лудило, обидете се да бидете свои. Значи, ако сметате дека она што го гледате на телевизија ги спушта вашите вибрации и ве носи на пониско ниво од она што го заслужувате дека треба да го живеете, земете го далинското и променете го. Имајте смелост. Не мора први да ги дознаете сите трагедии што се случиле на овој свет. Размислувајте позитивно. Немојте да размислувате што ќе се случи ако ја загубиме земјата. Што ќе се случи ако го загубиме идентитетот? Нема да го загубиме. Ако сте свесни што имате и ако го негувате тоа во себе и ако вака братски го делите тоа со вашите луѓе македонци, нема што да загубим. Ние немаме проблем. Јас немам проблем со мојот идентитет. Јас знам која сум, знам каде сум, знам каде припаѓам и се однесувам во согласност со тие мои верувања. Обидете се секој за себе да ги пронајдите вашите верувања. Се извинувам, нешто не е во ред. Мислам дека сега ќе биде добро. Вашите верувања да ги изравните со вашиот начин на однесување, со вашиот начин на реакција и веднаш после тоа да можете од другата страна да ја восприемите сите информации без тие длабоко да ве погодат вас внатре. Значи, вие избирате кои информации ќе допрат до вас и како вие ќе ги промените. Јас не знам колку време трае цела ова сесија, бидејќи на телефонов не го гледам мојот часовник. Мислам дека поминавме доволно време заедно. Сега уште еднаш ќе ве повикам, ако случајно има некое прашање во моментов, зашто сакате да добиете веднаш одговор. Ако имате нешто како препорака, како став, како интерес за тоа што сакате и како да напредувате, без разлика дали се однесува во областа на финансиска независност, релации, односи во брак, семејство, контакт со други луѓе, не е битно која е сферата на живењето, прашањата може да бидат од сите аспекти, она што јас можам да помогнам, ќе помогнам, а она каде што не знам и не можам, тогаш ќе ви посочам литература, луѓе, настани, ивенти вакви, како овај, например, каде што би можеле да ги најдите, одговорите. Трагајте по одговори. Не бидете задоволни со тоа што сте. Не бидете задоволни и не прифаќајте се себе си во смисла, јас еднаш пробав, гледав дека тогаш не успеа. Тоа беше тогаш. И тогаш ти беше некој друг, не беше овој што си сега. Нити условите, нити околностите биле исти, нити вашиот начин на размислување, емоционален склоп, верување и способности биле исти. Значи, не постои нешто што не можете да достигнете, доколку целосно не се вклучите да го работите тоа. Постојат луѓе кои што сакаат да направат нешто, но едноставно на брз начин. Според мојот начин на размислување и работа со клиентите, се извинувам што може би некој ќе ги разочара, но јас не нудам инстант решенија. Не постојат инстант решенија, исто така како што не постои инстант слабење, не постои инстант одење во среќата, или постои, ама тоа би било со некој според мене недозволени биохемиски активни субстанции. Така да, ако сакате да бидете природни, свои, да го зачувате своето здравје, да го подобрите своето здравје, да научите да живеете со она што Господ ви го дал и да го искористите тоа, тогаш повелете, прашајте, напишете, оставете порака, а потоа ќе видиме.
Како да собериш сила да го направиш пак, ако еднаш не си успел? Одлично прашање. Како да собериш сила да го направиш пак? Прочитај го тоа што си напишал. Ако собериш сила и ако го направиш тоа пак, на истиот начин, ќе го доживееш истиот неуспех. Значи, прашањето што треба да си го поставиш дополнително за да си го откриеш одговорот во себе си, е едноставно. Што погрешив тогаш? Која е лекцијата што ја научив кога предходниот пат погрешив, за да не ја повторам овој пат? Значи, ако тогаш си бил, да речеме, си вибрирал на фреквенција на жртва, тоа само мене ми се случува, другите се виновни за тоа, без превземање на одговорност. Обиди се сега да сватиш дека таа лекција ја научи. Ти не си веќе жртва. Ти треба да се подигнеш малку повисоко. А подигањето повисоко значи да ја превземиш одговорноста на себе. Никој не е виновен за тоа што ни се случува во животот. За се сте имале можност да избират. Знам дека овде кај има серија реакции и прашања во стилот да, лесно ти е тебе, избега од Македонија, знаеш сега оттаму да ни кажуваш како треба и што треба. Верувајте, луѓе, се е во вашите размислувања. Они кои што добро ме знаат, знаат какво беше моето тргнување овде. Знаат колку јас бев преполна со стравови, со неодлучности, со можност да дојдам само да направам документи и да се вратам назад. Илјада можности. Она што јас го избрав е ова што јас го живеам. И се задоволна или не, јас сум свесна дека јас ја превземам одговорноста за тие избори што си ги направив. И затоа сум овде кај што сум. Повеќе или помалку среќна. Тоа е тоа. Одиме понатаму во животот. Затоа, не плашете се да направите нешто ново. Не плашете се. На крајот на животот знаете за што се кажат луѓето. Се кажат за тоа што не се обиделе. Но многу малку од нив ќе слушнете дека речат, ох, јас пробав и погрешив. Погрешиле сите оние што не се обиделе. Уште еднаш, и уште еднаш, и уште еднаш. Така е, Снежена. Животот надвор од Македонија не е лесен. Точно, оние кои што живеат надвор од Македонија, одлично го разбираат тоа. Но, бидејќи имам поголем број слушатели и гледачи, предпоставувам во Македонија, тогаш така гледаат на нас, на луѓето кои што излегле оттаму. Едно ќе ви кажам, бидете сигурни дека каде и да се наоѓате во светот. Без разлика дали сега во моментот имате виза, имате документи да напуштите вашата Македонија, нашата Македонија и да дојдете овде или некаде на друго место. Каде и да одите, ќе се однесете себе си. И кога велам, вложувајте во себе си, инвестирајте во себе си, тоа значи, каде и да се најдите потоа во животот, таму ќе бидите успешни. Таму ќе можете да го постигнете успехот, таму ќе продолжите да се развивате. Нити државата, нити системот, нити некој друг ќе ви овозможи да го направите она што вие треба да го направите. Тоа е дел од вашата обврска и вашата работа. Не плашете се да работите на себе си. Откривајте дел по дел што не сте. И кога ќе најдите што сте, следното е, прашајте се себе си, која е вашата животна цел? Што јас можам да направам? И не очекувајте промените дека ќе се случат преку ноќи. Нити професијата мора да ја промените преку ноќи. Јас не сум човек што ризикува многу. Тие што ме знаат, знаат дека е така. Но, ако не можете со цело работно време да го работите оно што го сакате и да се подпрете да ги развивате способностите за кои сметате дека можете да бидете успешни, тогаш, прашајте се себе си, колку можам да одвојам сега во моментов од таквото размислување? Колку време можам да одвојам за она што сега го прифаќам како хоби? 15 минути во неделата? Сосем доволно? Не мора повеќе. Работете го стејалото работно време онака како што го работите досега. И 15 минути, ама редовно, 15 минути посветете на тоа што сакате да го работите. И знаете што се случува? Чуда се случуваат тогаш. Чуда се случуваат затоа што вибрирате, се доаѓате на висока вибрација. Вибрација на задоволство и вибрација на среќа. И тогаш додека го работите тоа што го работите, заради тоа што го сакате, живеете за тоа, вие всушност и не гледате колку време поминало.
колку многу сте се внесле во тоа што го работите, затоа што го сакате. Времето едноставно поминало, не сте го ни забележале тоа. Ете, тоа е таа ваша животна цел. Кога ќе го откриете тоа, полека, постепено, ќе ви се создаваат услови, луѓе, акции, познато како случајности или синхроницитети. Јас верувам дека ништо не е случајност. Се си има своја причина и последица, само што понекогаш ние не сме свесни за тоа. Зато најлесно ние да ги прифатиме како случајности. Верувајте дека таквите чуда и случајности ви се случуваат и вас. Доволно е само да имате верба. Се друго само ќе си дојде. Гледам дека сме зборувале повеќе од еден час. Браво! Е, ова е тоа. Кога зборуваш за нешто што го сакаш, навистина времето минува премногу, премногу брзо. Дали имаме уште нешто посебно или да се одјавиме овој пат? Се надевам дека ова видео ќе ви биде на многумина од корист, ако ништо друго, прво да размислите за вашиот живот, да престанете да ги обвинувате другите околу вас за ситуацијата во која се наоѓате. Кога велам да престанете, не значи дека тие нема да ја земат дел од нивната вина. Оставете ги тие да одговарат за своите постапки. Прифатете го животот онако како што е во овој момент со оние можности кои што вие сега ги имате и располагате со нив. Обидете се да соберете храброст, праша Стефан. Не да соберете храброст. Ти, вие ја имате, ние ја имаме таа храброст во себе. Само треба да ги тргнеме сите оние наслаги од лоши искуства, од лоши доживувања, од забрани од околината, од недозволени работи да се обидуваме да пробаме, за да излези таа ваша храброст на виделина. А кога ќе излези таа храброст на виделина, тогаш навистина ќе се чувствувате и сречни, и успешни, и задоволни во животот. Мислам дека за денес беше повеќе од доволно. Ви благодарам на сите што останавте докрај со мене. Им благодарам и ги поздравувам оние што потоа ќе увидат моето видео и на мојата страница. И натаму ги очекувам вашите прашања, вашите сугестии, вашите желби, вашите идеи. Ви благодарам на сите и сега за коментарите. Се извинувам што не можам веднаш на сите да ви одговорам вака. Бидете сигурни дека ќе останиме во контакт. Уште еднаш ќе повторам. Месец декември го посветувам на сите оние кои што сакат да излезат од својата зона на комфорот, сакат да напредуваат, сакат да променат некои работи во животот. Промените барем една, сериски ќе се променат многу други работи и ќе бидете ептен пријатно изненадени од тоа. Не е лесно, не е едноставно, некош патот на тој личен раст и развој носа многу солзи, многу емоции, многу негативни навраќања во минатото, но во исто време и многу чистење на тие негативни емоции за да отворите простор и да пречекате некои нови доживувања во иднина. Уште еднаш ви благодарам на сите. Можете да шерните, можете да споделите со пријатели, можете да ги повикате. Значи, отворена за соработка со сите. Може тоа да бидат на македонски, англиски, српско-хрватски јазик, Skype контакти за сите, Вишња Life Coach, вебсайт вишња.com, значи вишња мислам bishnoja.com и слично. Фала ви и вас што се дружевме овој пат. Ќе се дружиме, се надевам во сабота. Сабота имам некој посебен термин околу 12-12:30 часот. Ќе се уклучам со едно видео уште една жвака, не знам дали ќе биде долго или пократко, но во секој случај, некои прашања кои веќе ги добив во инбокса, не успеавме денес да ги зачниме, се надевам дека ќе бидат одговорени во сабота. Значи, извинување за тие што не ги најдоа одговорите во ова видео и следете ме повторно во сабота. Поздрав до сите! До сабота! Уживајте, бидете благословени и живејте во љубов и верба. Чао!